Македонија продолжува да руши црни ковид рекорди. Според вчерашниот биланс се направени 3331 тестирање, а регистрирани се нови 1275 случаи на COVID-19. Најмногу од во Скопје дури 519. Куманово бележи 70 нови случаи, Штип 36, Прилеп 75, Титово 85, Струга 30, Велес 47, Битола 69, Охрид 24, Кавадарци 40, Гостивар 55, Евгелија 22, Струмица 39, Крива Паланка 7, Радовиш 15, Крушево 2, Кочани 20, Пробиштип 13, Демирхисар 2, Македонски Брод 5, Берово 6, Валандово 2, Виница 8, Делчево 7, Кратово 12, Свети Николя 6, Кичево 34, Ресан 6 и во Неготино 19 нови случаи. Битката со коронавирусот ја изгубија 13 лица, еден пациент од Скопје, еден од Штип, четворица пациенти од Прилеп, еден од Титово, еден од Струга, еден пациент од Битола, еден од Охрид, еден од Струмица, еден од Кочани, како и еден пациент од Берово. Од нив, еден пациент е починат вон, останатите се починати во болнички услови. Институтот за јавно здравје регистрираше 502 оздравени пациенти. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 36372. Бројката на оздравени пациенти е 22526, на починати 1084, а бројот на активни случаи во моментов изнесува 12762.